автентично во Арачиновот, како мештаните денеска ја блокираа обиколницата на влезот од селото поради високите сметки кои ги плаќаат на ЕВН, велат дека голем број на домови во селото се исклучени од електрична енергија, а сметките на некој од нив месечно достигнуваат и по повеќе од 150 евра. Денеска тие јавно ги испорачаа нивните барања до ЕВН. Подеден. Повторно приклучување на сите потрошувачи кои се исклучени од електричната мрежа поради неплаќање на фактурите за електричната енергија. Од два, корекција на фактурите на потрошувачите поради сомнение дека истите се нереални. Од три, враќање и поставување на старите стројомери поради сомнение дека дигиталните стројомери можат да се манипулираат. Не воведуваат во прашање да се доведеме во ситуација на самоубиство, не дај Боже. Бидејќи стварно, обстанок не може никако да се обезбедува, камо ли електрична енергија од до 200 евро на год. Нема дигитал. Дигитал пошел кај албанците, било каде се но кај албанците го товарува. Мештаните на ова место велат дека со години се соочуваат со овој проблем и најавуваат дека доколку во иднина ЕВН не ги земе во предвид нивните барања, само иницијативно ќе ги извадат и електричните столбови од местата каде што тие се поставени. Ако и во иднина не зема, од понеделник ние го блокираме целиот автопат. Автопат тука. Ако не преземат ништо, нивни бандери што се на наши ниви, ќе ги тргаме со трактори зашто ништо не ни платат, ни кирија ни ништо тие. Од ЕВН пак велат дека исклучени се сите оние кои редовно не ги подмирувале сметките, но не станува збор за голема бројка. Појаснуваат дека во селото има и големи кухи, во кои има и производство и вработени, и оттука не е чудно што кај нив стигнуваат големи сметки. Исклучени се само оние кои немаат платено за сметките, кои ги должат до ЕВН Македонија, а во исто време се приклучуваат оние кои во моментот расчистуваат или ги плаќаат сметките. Не е точно дека сите во ова населено место плаќаат по висока тарифа. Секој корисник плаќа онолку колку што има потрошен. Арачиновци пак и денеска порачаа дека доколку институциите немаат слух за нивните барања, ќе ги радикализираат протестите.